Венко Серафимов, музичарот кој веќе три децении на македонската музичка сцена одржа два прекрасни концерти во Драмски и во Битолски театар. Кантавторот Венко Серафимов одржа два концерти со своите пријатели, и тоа во Битолски и во Драмски театар. На сцена го придружуваат Кокан Панделовски, Зоран Пехчевски, Соран Павловски, Трајко Каров и Светлана Јаневска. Со репертоар од три деценијска кариера, ова е секако концерт кој заслужува да се забележи. Во чест на Димитар Станковски и неговата добродушност и пријателство, Венко се реши на еден ваков концерт каде публиката ќе има шанса да се врати назад во времето и да се прошета по нивната. Мал камерен концерт кој ќе биде голем подиша. Кој се вашите очекувања? Па да дојдат тие луѓе што можеби на некој начин прателе она што работам последни 30 години. Ова искрено да ви кажам, не беше некоја моја идеја, него бев испровоциран од луѓето што го организираат овој кефали, што е некој штат за себе Валентин и Свети Христо. Они ме повикаа да освирам моја музика, тоа ретко се случува. И бев почестен и дури веднаш не им дадов одговор, него реков ќе пробам да соберам екипа, па ќе јавам за 2-3 дена, се јавив на некои стари пријатели. Пријатели у вистинска смисла на зборот. Моја некоја музичка фамилија и дружина која што така со години и се дружиме и приватно и секако и професионално. Настапот што ќе биде, значи, на меѓутоа настапот што е на вечер по Свети Трифон на градскиот поштад во Скопје, се Валентин со Свети Трифон, под Свети Трифон, тоа е истиот ден, меѓутоа скрос различен концерт. Сега зборуваме за оно што се случува во Драмски. Екипата која што е со мене, тоа значи ние сме 6 члени бенд, оваа прилика, во кој што се поред мене уште 20 бивши членови на конкурс, тоа е мојот кум мојот стар пријател басистот на Конкорд и првата легендарна постава на членот Кокан Панделовски, што имаше голема чест што припати на тие ги тоа не сведе до кон 25 години. И би тоа многу брзо влезе у штос и човек што има чувство, тоа го задржува и гледа за секога што стане у него. Мојот добар пријател Зозо Павловски е уште една гитара, значи, бивши членија на Панделовски. Трајко Каров, мој долгогодишен соработник во разни бендови, разни постави, разни снимања. Он е на тапани и еден вокалист што е на истина по мој вкус, можем да кажем, стварно, може би е, нема да кажам, најдобрата, меѓутоа, може слободно да кажам, може би најдобрата поешка со која се соработува. Помладата генерација македонски може да кажем рок музичари. Тоа е Светлана Јовановска, она е пејач на Инфиз на Саут Парк и Кавер Бенд. Така што гледате, тоа е бенд од најразлични генерации. Значи, од ветерани кои што свиреле им пред да почне јасно музика, до луѓе кои се сега на некој начин на македонскава, може да кажем, рок сцена. Како ви кажете, тоа што старото време и новото? Па некако природно. Кажам, многу и пробите се случуваат, многу природно се случуваат работите. Чак и репертоарот не беше однапред испланиран. Него, ајде ќе пробаме оваа ствар, ќе пробаме оваа ствар. Имам сека да луѓе ми ги знаат песните и тоа е наши најпознати пејачи групи. И онда ајте свириме ова, ајте свириме ова, ајде да пробаме ова, и онда го направихме тој репертуар. Беше многу успешен концерт од на Битолски народен театар на 4.000 ходни по вечер. Една прекрасна атмосфера. Морам да кажам дека двете вечери во Битолски театар и во Драмски театар се посветени на мојот брат пријател Димитар Станковски,
повеќе причини, поради тоа што навистина беше мој многу близок пријател и соработник. Кога и да влезам во било која театарска сала, се сеќавам на него и во неја. А на некој начин и полно тие рефрени кои што ги направили подосна со текст и сум ги аранжирал, на некој начин може да се прави како некоја зачеток, за некоја идеја за некоја музика, за некоја песна, за некоја музика, за некоја музика.